За 3 минути во пожар може да изгоре цела соба. Во моментов се гледа дека е запален креветот и ќе видиме тука дека за неполни 3 минути или целосно палење на целата просторија, каде што е највисокиот стадиум на пожарот. Деновиве пред 40 години на стадионот Брентфорд Сити во пожар загинаа 56 лица, а над 265 беа повредени. Ми кажавте дека стадион може да изгори за 7 минути? 5 до 7. За 5 до 7 минути. Што треба да направиме во вакви моменти? Кои се првите? Во вакви моменти тешко е да се направи нешто, искрено, најискрено, затоа што можеби најдобро да се остане при себе, да не. Да, да се остане при себе и што побрзо да се евакуира. Евакуацијата е меч со две оштрице, затоа што кога би имале слободни пристапи за евакуација, тоа е се океј, меѓутоа, доколку се евакуираме по степеништа, на пример во зграда, обично скалилата во зграда секогаш стануваат задимени. Зашто? Затоа што се јавува ефект на оџак. И доколку ние пробаме да се евакуираме по тие скалила, секогаш сме жртви. Искусните пожарникари проблемот го гледаат кај недоволната едукација. На жалост, едукацијата на граѓаните во Република Македонија е на многу ниско ниво. Да во моментот сега дојдовме во ситуација да е на најниско ниво. При изградба на објекти потребно е да се внимава на материјалите кои ќе се користат, особено на вратите кои треба да издржат оган до 2 часа.